Завработените од клиничкиот центар во иднина ќе паркираат во комплексот Лимак, каде што од Министерството за здравство се резервирани 300 паркинг места. Министерот за здравство Азир Алиу изрази задоволство што на овој начин се решава секојдневниот хаос со паркирањето во најголемиот здравствен комплекс во државата. Паркингот за вработените од клинички ќе биде достапен од 1 јули. Понудите за новите електрични автобуси се очекуваат до средината на јули. Министерот за транспорт Александар Николовски кажа дека очекува да пристигнат понуди од повеќе компании, за да може да се одберат најмодерните и најдобрите автобуси. Од екоавтобусите 80 ќе се возат низ Скопје, а останатите 40 ќе бидат доделени во останатите градови. Јавниот повик за набавка на автобусите беше распишан минатата недела. СДСМ ги објави првите имиња на кандидати за градоначалници за предстојните локални избори. За општина Центар кандидат ќе биде актуелниот градоначалник Горан Герасимовски, за аеродром Александар Трајановски, за Газибаба Владко Митовски, за Ѓорче Петров Коста Динацевски, за Чучер Сандево актуелниот градоначалник Сашо Комненовиќ. Овие кандидати се избрани врз основа на принципите кои што ги наведовме дека ќе важат за кандидирањето. Избрани се со прилично широк консензус во општинските организации, изјави председателот на СДСМ Венко Филипче. СДСМ и Венко Филипче на Чучер Сандево гледаат како на свој партиски бунар за црпење пари и затоа како свој кандидат за градоначалник повторно го предлагаат Сашо Комненовиќ, изјави Маја Мисердовска, советничка од ВМРО ДПМН во општината. Според неа, актуелниот градоначалник Комненовиќ со години ја упропастува Чучер Сандево, а од буџетот на општината завршуваат милионски суми на сметка на фирма блиска до СДСМ. СДСМ преку Комненовиќ има намера да продолжи да краде од Чучер Сандево и во наредните 4 години. Тоа нема да им го дозволиме, потенцираше Мисердовска. Млади активисти и уметници во Организација на Центарот за современи уметности реализираа уметничка интервенција под наслов Ограничена мобилност, со цел да ја подигнат јавната свест за секојдневните предизвици со кои се соочуваат лицата со попреченост, постарите граѓани со намалена подвижност, како и младите родители што секојдневно се движат низ градот со детски колички. Во рамките на оваа креативна акција, стари и нефункционални инвалидски колички беа трансформирани во имагинарни летечки колички. Опремени со крилја и пропелери, овие символични објекти пренесуваат моќна порака. Во денешно Скопје за многумина, движењето низ јавниот простор е возможно само доколку можат да летаат, велат од Центарот за современи уметности. Денеска ќе биде организирана уште една слична акција, а утре од 20 часот во мобилната монтажна галерија ќе биде отворена изложба со наслов Ограничена мобилност. Ќе се гради нова спортска сала во Долно Лисиче во основното училиште Гоце Делчев. Децата од ова училиште за прв пат добиваат нормални услови за настава по физичко образование, а жителите ново место за спорт и рекреација, објавија од општината Аеродром. Инвестицијата чини 32 милиони денари. Во Волково ќе се гради парк кој треба да биде осмислен со посебни содржини за деца, ученици и пензионери, се со цел поттикнување на меѓугенерацијска интеракција, рекреација и еколошка едукација. Градоначалникот на Ѓорче Петров Александар Стојковски појасни дека тие со гордост се дел од проектот Urban Green Leap, кој обединува 10 партнери од земји членки и нечленки на Европската унија. Завршија градежните работи на крак 38 на улицата Македонско-Косовска бригада во општината Шуто-Оризари. Асфалтирањето на улицата во должина од 450 метри ја реализира од јавното предпријатие Улици и патишта. Од град Скопје соопштија дека наскоро се планира новој потек да почне со градежни активности и на краците 40 и 50. Оттаму објавија и дека во Автокоман се завршени градежните работи за пробивање на пешачките и велопатеки, вклучително и реконструкција за поврзување на булеварот Александар Македонски покрај надвозникот Естекада. Со реконструкција на улиците Атанас Митрев, Димитар Македонски, Лавчанска Корија, архитект Сотир Томовски, Ернест Телман, како сервисни улици на булеварот Јане Сандански, општина Аеродром продолжи со реализација на капитални инфраструктурни проекти. Целата инвестиција е 85 милиони денари. Со бесплатно летување, општина Киселавода ги награди првенците на генерацијата.
Најдобрите ученици од 8-те основни училишта на територијата на општината ќе одмараат во рекреативниот камп Скаут во Охрид. Во август пак бесплатно ќе летуваат и учениците од социјално ранливите семејства и младинските екипи, составени од ученици кои учат во основните училишта во Киселавода, а се членови на спортските клубови регистрирани на територијата на општината. Со изградба на коловоз во должина од 220 метри и широчина од 5 метри, како и тротоар со широчина од 1,5 метар од едната страна, започна изградбата на сервисна улица 1 во Јака во општина Илинден. Според градоначалникот Александар Георгиевски, оваа улица е од особена важност за жителите од овој дел на општината. Со проекција на филмот Ривиера на Орфеас Перецис во француска и грчка копродукција, вечер почнува недела на франкофонски филм. Манифестацијата ќе се одржува во кинотеката до 30 јуни оваа година, а организатори се Францускиот институт во Скопје и амбасадата на Франција. Издавачката куќа Матица Македонска од денеска почнува со акцијата Со книга на плажа. Како што соопштија оттаму, над 3000 наслови ќе бидат овозможени со попуст до 70%, меѓу нив и најчитаните македонски и странски книги и автори. Акцијата ќе трае до 20 август оваа година. Во рамки на фестивалот Скопско лето, вечер во Куршумлијан, музичката група Баклава ќе одржи концерт со кој ќе одбележи 2 децении од своето музичко творештво.